До крајот на јуни 2013 година, жителите од горниот дел на градот ќе бидат ослободени од плаќањето на сметките за вода. Ваква одлука донесоа советниците во Тетовската локална самоуправа на својата последна седница. Одлуката се однесува за населбите од Мала Речица до Дреновец, вклучително и Поток и Певчина. Предлагачот со оптимистички најави за завршување на новиот водоснабдителен систем до крајот на првото полугодие од годинава, заради што и беше понудена оваа временска рамка. Токму оваа точка од предложените 22 предизвика најголем интерес меѓу тетовските советници. Материјалната расправа ја започнаа уште при усвојувањето на дневниот ред. Се слушнаа и информации дека дел од жителите на Теќе уште од 2011-тата се ослободени од овие сметки. Имаше барање одлуката да важи за целиот град, за на крајот да се донесе ваквата одлука. ЈКП Тетово, како помош од општината, доби 7 милиони денари за плаќање на сметките за зимско одржување на градот. Повеќето точки од денешната седница се однесуваа и на образовните институции. Усвоени се завршните сметки, а пренаменети се 6 милиони денари од блок дотациите од основните училишта за реновирање на шест од нив, 900.000 денари во средните за патни трошоци, додека остатокот од 300.000 денари од блок дотациите кои ги забележала детската установа Младост одат за нафта.